Kao ste otvorili da pravite ovom videu. Znači, денеска решив да правам влог. Ше сато се бале. Ке не април. Да. Ако не ме верувате, гледате. Да. Ше сорно ми се спие. Ми се надам дека ќе се допадна видео. Да си играме после около. Значи, после толку долго време стинеме конечно. Тука сум со моите вртучеди. Да, тука имаме вртучет. Сега малце да одмориме, па може ќе идеме на ке манастир, па ќе се чуваме после. Сега идеме на ке манастир. Веш ќе се одлучиме да идеме, така да е. Сега малце ќе снимам, па се чуваме горе. Ќе се видиме горе. А, сутра. Леле, брат, како кузен кога да више желка. Види го, Александра му седе. А, шо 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 тоа? Сега видиш вам дека, не стеча двете шупи и трите пафиси. Ајде. Сега от тука на кафе. Ай сега ви ги нема. Хайде, че сме сега. Да, цел пат го знам. Цел пат и аз го знам. Инако, кај трябва да се изкачиме? Онде како е тоа? Да, е. Викай ма настирачко. О, е не го ма настирам. Да, е? Иначе... Е, онде как идем. Е, онде как. Така да че имаме долу път. Така личи. Не така личи, брат. Кои огонници ги изкачуваме? Ама ако тоа е добра за мускулите, ќе се развиват. И брат, знаеш ли, а сега ден ако поминаш, брат, таму... Манастирот. Да, до манастирот и назад, да виш, знаеш колко ќе се зајакнат мускулите? Да види, да се буркатите. Да види. Четири, бе. Три се. Ау, да, бе. Да види. Кажи, даш, кажи, не го си, я си ти... Ау, кал. Леле. Ја пака чклипна. Шо скока тебе толку јако? Е, ова е најако. Скоро не сме до... Мислам дека сме до пола, но не верувам. Е, не го манастим. Идам назад. Толку сме далечно зашо е. Сега тржав темпо, така да, ја, сега идем назад по шудрата. Не е тешка за надоле! А, малце, тржаме. Thank you.
Конечно стигнахме до Тавери. Еве го манастирот. Така да, ајде едно доле да ги чекаме другите. Ух. Е, скакулец. Па тука е рипна. Ајде, чо, марш. Мам е 5 минути. Ај, Давид, а се кидеме? Ај, ето бари, продолжуваме. Малат се мрзам, но... Ај, сега исправаме. Идам пешки. Вие кај се качите? А? Вие кај се качите? Е, сукон. Доле. Не може, брат, почнем петата да ме боли. Добар ден. На мисли на воскресе. Добре. Ютубери, стигнахме кај манастирот сам. Абе, да, први ќе стигне тоа гарант. Нема да биде на први. Нема да биде на први. Не, ама без тие сокола, ти не играш на многу сокола. Ама близо ти има, мен нема бет. Не можеш да одиш. Абе, се почва нагло, нагло да иде, а? Ага. Нагло ми дојде. Брат, ама е нагло, тука не е нагло, ти кажам. Дај сериозно. Ове, па поле се на камиња, бе. Гаси мотора, иде чумаро. Ти ја тука можеш ли куќе да се. Ко се? Ти ја глупјат. Абе, по колко стигна ба ова? Ја почти сад ме стигна. Ау, ба ова другото е. Зајбо. Немој вам дрвиш. А, кај ја дрве, глот се. Чекай се ажи. Да, бе, кој е ретардиран? Само кратко ќе ви кажам, продолжуваме, ќе се видиме горе. Чао. Јутубери, и после толку време, дојдовме. Дојдовме дома се, можеби ќе одмараме. Може и е, а што тоа гледате што игра? Нешто. Чекаме, пушти. Чекај, пушти предма. Задма. Јутубери, конечно више дојдовме, значи преумерен сум. Така да, ако ви се допадна видео, лайкнете го и не заборавајте да го субскрајбнете ако се нови, а ние се гледаме со наредно видео. Чао!